Во рамки на одбележувањето на 17 март, Меѓународниот ден на крводарителите и на Црвениот крст, денеска волонтери од Младинскиот Црвен крст на штанд во трговскиот центар организира отворен ден на кој сите млади имаа можност да се запознаат со работата на волонтерската организација на Црвен крст на Кочани. Ние денес по повод 17 март, што е ден на основањето на Црвениот крст, организираме отворен ден на Клуб на млади. Нашата организација како Клуб на млади, тоа е еден дел од самиот Црвен крст и со тоа ние сакаме да прикажеме што всушност ние работиме кај нас во Црвен крст и што ние како млади презентираме пред нашите граѓани на нашата општина. Овде можете да забележите дека имаме повеќе пунктови. На тие повеќе пунктови имаме еден штанд. На штандот можете да се обратите за повеќе информации за тоа што работи Црвен крст и ако имаме неколку прашања, ако сакате да ги одговорите прашања, можете да добиете награда за тоа. Исто така имаме дел каде што објаснуваме првата помош, што ние знаеме за прва помош и како ние можеме да ги пренесеме тие знаења на другите. И имаме дел во кој ја објаснуваме ПХВ програмата. ПХВ програмата е една програма која се иницира веќе многу долги години во Црвениот крст и со таа програма ние правиме мали проекти и во скоро време ќе ја започнеме програмата и ќе можете да дознаете многу повеќе за неа. Инаку, младите волонтери од Кочани се активни и во делот на организирање едукативни предавања, хуманитарни настани, реализација на проект, како и организирање спортски настани.